Денес започнува долго очекуваното Европско првенство во Полска, на кое нашата ракометна репрезентација ќе има шанса да го достигне врвот на македонскиот ракомет, пласман на Олимписките игри во Рио, кој цела македонска јавност го посакува. Македонската ракометна репрезентација попладнево со почеток во 18 часот во Таурон Арена во Краков го игра првиот натпревар на 12-тото Европско првенство во ракомет, што се одржува во Полска. Првиот ривал на Македонија е Франција, селекцијата која ги има обединето трите титули: европска, светска и олимписка. Македонската репрезентација, која од средата се наоѓа во Краков, веќе одработи неколку тренинзи и атмосферата во тимот е на високо ниво. И играчите со нетрпение го очекуваат првиот натпревар на шампионатот. Франција е трикратен европски шампион, а на клупата го имаат и извонредниот Клод Онеста, додека секако најпознато име е еден од најдобрите ракометари на светот, Никола Карабатич. По дуелот Македонија-Франција во Краков ќе се одржи и куса церемонија на свеченото отворање, а потоа ќе следи и вториот дуел меѓу домаќинот Полска и Србија, кога се очекува Таурон Арената да биде исполнета во целиот капацитет со 15.000 гледачи.